Почитувани, за горење на 14 живи луѓе една и пол година, а кубење коса 4 години затвор. Тоа е судството отворено како пупка што го создаде СДС. Судството под команда на СДС и ДУИ даде вкупно 3 години затвор за 14 живи изгорени луѓе во модуларната во Тетово. По една и пол година за двајцата директори на Тетовската болница, а Венко Филипче не беше повикан ниту на информативен разговор. За губење на човечки животи казни како за прекршок, а за кубење коса се добива и до 4 години затвор. Апсурд кој постои само во судството под диктат на СДС и ДУИ. Судиите со 2% доверба ја оправдуваат својата послушност кон СДС и ДУИ, а криминалците се шетаат слободни. Народот останува без правда. Во нормална држава, Филипче одамна ќе беше зад решетки. Кај нас, тој сега води партија и ветува подобар живот за сите. А претходно, за жал, 14 животи скрати поради 20% анекс на договор. Ова е судството на СДС. Одговорност за нивните членови нема. Време е за вистински реформи и одговорност. Ви благодарам.